со овој меморандум за соработка со правниот факултет. Очекувам бенефит да имаат двете институции. Значи, да имаме заемна корист и ќе направам се што е во моја мојк да не остане мртво слово на хартија или само желба, напротив, сите содржини и оние што сме ги предвидели и тие што ќе ни дојдат дополнително како идеја да ги реализираме. Не случајно, како врвен приоритет, го поставив поголемата присутност на науката во Уставниот суд. Прво, моја лична оценка беше дека предолго време науката отсутствуваше од Уставниот суд. И тоа е нешто што мора да се поправи. Некако природно дојде овој меморандум, и неформално сме разговарали уште порано. Морам да кажам, иницијативата дојде токму од председателот и од Уставниот суд. И што е тоа природно? Прво, Уставниот суд е институција која не е обичен суд. Тоа е институција која стои на врвот, би рекол, на надправниот систем, над уставноправниот поредок, со задача многу сериозна да се грижи за обете, да пополнува празнини, да утврдува насоки, принципи за тоа каде треба да се движи воопшто правото, како да функционира правниот систем. И за тоа Уставниот суд му е едноставно необходна и академска база.